Господин Николовски, која беше пораката која испратија членовите на адхок комисијата на парламентарното собрание на Советот на Европа на денешните средби во собранието? Разговаравме за актуелната политичка ситуација во Република Македонија, но првенствено за онаа цел за која што беше постизборната мисија, а тоа е случувањата после изборите во Република Македонија, пред се поврзани со бойкотот на ССМ на собранието и секако бойкотот на други на претседателските избори. Беше пренесена пораката на мониторинг комитетот од 16 мај одржан во Париз и на парламентарното собрание од 22 јуни одржани во Страсбург, кој што јасно каже дека довербата во институциите може и мора да се гради само преку активно учество на сите структури во нив. Тоа значи дека опозицијата треба да ја прекине политиката на бойкот и да се врати во парламентот и целосно да ги исполни своите мандати. Секоја различна постапка од оваа е неприфатлива. Секако дека има предизвици за кои што Македонија треба да разговара, има и загрижености за кои што треба да се разговара и сето на што е од корист на македонските граѓани, ние сме спремни да го разговараме, но исклучиво во институциите на системот, пред се во собранието на Република Македонија. Така што тоа е основната порака која што Волтер денес заедно со Шенах ја пренесе и во средбата со премиерот, и со парламентарната делегација, и со претседателот на собранието, како и со представниците на политичките партии од власта и од опозицијата во Република Македонија, и се надевам дека ова ќе вроди со плод, ќе е силен апел до ССМ и дека ќе се вратат во собранието и заеднички ќе работиме за доброто на Република Македонија, за да не се случат црните сценарија кои што се навестуваат, како што е на пример одземање на препораката од Европската унија, која што ќе донесе негативен ефект за Република Македонија, и мајќи предвид дека и јас лично и сите ние мислам дека треба да се спротивставиме на онаа политика која што вели колку полошо за државата, толку подобро за една политичка партија. Не треба да е така. Ви благодарам многу на разговорот. Благодарам.